Единствени кои што се останавме од другите. За тепаме сме само ние, као држави, и единствена тема на која што и македонските и бугарските политичари може да направат некакви политички поени, затоа што не може да решат ништо у државите, е меѓусебното напаѓање. И тоа е трагично. Значи, ние збориме за Бугарија, која што е држава членка на Европската Унија, а воедно е една од најсиромашните држави во Европа и е, мислам дека најсиромашна држава во Европската Унија. Бугарија? Да. Да. Ние сме меѓу најсиромашните држави во Европа. И сега со што пробува да го ранат и македонскиот и бугарскиот народ со патриотизмот до 300 евра. Па тоа е таа, не знам чива беше таа Од овој бе Рамбо Амадеус. од Рамбо Амадеус, да, таа е таа логика. Него ајде да видиме се што се случуваше со протоколот на Гордана Силјановска Давкова и со целата ситуација и целата драма околу имањето или немањето знаме. Да видиме што се случуваше со тоа. Бидејќи како што кажавме уште вториот ден после ситуацијата, кажавме дека МНР и протоколот на кабинетот на председателката го има добиено предложениот протокол од бугарскиот председател, од неговиот кабинет, и македонскиот протокол се има согласено на се што било таму напишано. Меѓу кое што во тој протокол пишувало дека ќе има фотографирање и дека ќе нема македонско знаме до бугарското. Значи тоа го пишува во протоколот кој што бил предложен од страна на бугарскиот кабинет до македонското МНР и до кабинетот на македонскиот председател. Тоа го прифатиле и тргнале со тој протокол. Меѓу другото, не е ни чудно, бидејќи претпоставам Тимчо го знаел протоколот, ги знаел сите точки од протоколот, зошто тој вели ја не влегов таму затоа што не знам ќе ја ставил државата во подредена ситуација, во подредена положба. Значи Тимчо чим не влага, значи го знаел договорениот протокол. Значи кабинетот на Силјановска го договориле протоколот и затоа влегле внатре. Значи некој ја местел Гордана Силјановска Давкова за да предизвика ваков скандал. И тоа го објаснуваат денес бугарите кај нив на телевизија. И ова ќе го пуштиме и ќе го изгледаме за да видиме како македонската влада ја искористува македонската председателка за да предизвика скандал на штета на македонскиот председател. Пушти го видео. Тъй като наши съмишленици от Северна Македония след скандала се свързаха с нас, те са в много близки контакти с тяхното Министерство на външните работи и ни дадоха информацията, че Северна Македония, водейки разговори за това посещение, е била напълно наясно, че няма да бъде поставено държавното знаме по време на срещите, тъй като става въпрос за най-ниското ниво на посещение на държавен глава. Това е частно посещение. Над него имаме държавно посещение, официално посещение, работно посещение и след това е това частно посещение, при което няма някакви специални протоколни изисквания. То въпросът е защо президентът на Република Северна Македония не реагира още в самия момент. Тя е седнала, разговаряла е с нашия държавен глава. Това е вторият въпрос, който задаваме. Във вторият въпрос питаме дали президентът на Северна Македония или придружаващият е външен министър или някой член от протокола, след като са видяли в залата, че липсва знаме на Северна Македония, са изразили някакъв вид несъгласие с това отсъствие. Още веднага реакция, да. Да. И още няколко въпроса задаваме. На третият въпрос е каква е тази прекрачена червена линия от България, за която се твърди? Не стигнавме да направиме превод, но како што викаат и бугарскиве, не знам како да ги наречам, протоколот го знаеле во македонските институции. МНР го знаела протоколот, кабинет на Силјановска го знаела протоколот,
Го знае да е македонската амбасадорка во Софија. Сите го знаеле протоколот. Мора да го знаат. Мора да го знаат, да. И македонската председателка во интервју за Сител кажа: јас не бев информирана за точките од протоколот. Така рече? Види, тоа, да, така речеме и тоа малку ми е чудно. Како може сега јас како председател да не знам каков ми е протоколот и кај треба да одам и што треба да правам? Не, добро, јас само сам ти кажам дека некој намерно не го кажал протоколот, намерно не била информирана за протоколот, Епа, сите за да тие- биде тие- ставена во ситуација во која што беше ставена. Значи, она беше Точно. ставена во ситуација да се слика пред две бугарски знамења без македонско знаме. Затоа Еве и затоа Бугарија викаат, ама протоколот не изреагира. им им бил предложен на македонските власти, они не реагирале на тој протокол, немале забелешка на протоколот предложен од Бугарија, не рекле никаде, ама мора да има и македонско знаме, ништо не кажале од македонска страна Затоа. и ја пуштаат Гордана Силјановска да се слика без притоа да информираат дека ќе нема македонско знаме. Затоа реков јас дека луѓето околу неа навистина треба да се преиспита кабинетот затоа што нас не брукаат сите, ја брукаат државата. не знам зашто се чудиме, кога сме Тимот- свесни. тимот на Гордана Не, треба да се ама преиспита. ние сме свесни и тоа го збориме со години овдека дека Христијан Мицкоски има проблем со секој политичар кој што се појавува на политичката сцена во Македонија, кој што може некако да го засени него кога станува збор за патриотски теми, за државата и така натаму. Гордана Силјановска го почна својот мандат со давање заклетва на Република Македонија, односно на Македонија, само И тука он Македонија. се почувствува засенет, точно. Значи тоа беше првиот момент. Гордана Силјановска освои, мислам дека за 130.000 гласови поише од Христијан Мицкоски. Значи Гордана Силјановска освои 560.000 гласови, Христијан Мицкоски освои на парламентарни 430.000 гласови. Значи тоа е еден сериозен резултат кој што последен пат го имал Киро Глигоров. И мене не ми е неочекувано он да влезе у таква приказна против Гордана Силјановска. Да, да. Позивајќи го Мицко, да. Имајќи упредвид кои се луѓето у кабинетот на Гордана Силјановска, тие се сите луѓе директно Затоа поставени она треба тамо да ви- од од него. Христијан Да. Мицкоски. Сега, што е проблемот? Проблемот е што он прави буквално заебанција од државава со таквото Затоа негово реков јас, однесување. не Затоа вреѓа и нас како граѓани и државата. види. Незиниот протокол се согласил да нема бугарско знаме. Мислиш Да нема македонско? македонско знаме. Да има само бугарски. Ние прашуваме кај е македонското знаме. Од протоколот требаше да биде одговорот таква беше средбата неофицијална, официјална, не знам. Затоа реков Не ги јас знам вчера- деталите. Да, нема Да не официјална, навлагаат, неофицијална, едноставно да. тоа се договоривме. Или може Силјановска рече дека е грешка на протоколот. Ти да викаш бугарски амбасадор да му врачиш демар затоа што немало македонско знаме, а протоколот кој што е лично, мислам, знаеме до кога е близок, ти се согласил на такво нешто е дополнително бланирање на државата. Плюс Министерство за надворешни исто така е вклучен во протоколот. Значи така стоат работиве, така треба така се редат работиве, уствари мора Министерство за надворешни работи да биде информирано и Министерството за надворешни затоа што да бидат вклучени во протоколот. Тоа е за сите државници, значи збориме и за министер, и премиер, председател. Значи они се вклучени и Министерство за надворешни работи. Мора да е известено каде ќе оди, што ќе оди, дали има некои нормално посебни дека мора од проста без причина разлика што- дали е да. формална или неформална средбата. Од Министерство за надворешни претходно ништо не бевме известени, ни кој ќе оди од нивна страна, ни како ќе оди. Само имаше известување од кабинетот на Гордана Силјановска. Здраво, Мечка, викнете ја председателка да ќе направите земјотрес. Значи, да, ќе Има испратиме... покана, мислам дека имаме испратено. Или испративме Мислам покана дека ние уште имаме. пред 2 месеци, Да, да. да. Испративме покана за интервју, Иако не за тешки муабети, туку за класично класично интервју. интервју, да. Испративме покана, ќе видиме дали ќе таа покана Ќе одговорат. ќе одговорат, се уште немаат одговорено. Иако, Но да. со оглед на тоа што знаеме кој е одговорен таму за комуникација со медиуми, а тоа е Момировац, тешко дека ќе прифатат или ќе закажат термин за интервју. Прашање е дали го И доставиле види, до значи председателката. цела недела се занимаваме со ова
дали за знамето, за скандалот на Гордана, може и требаше рендањето што го викна Мицковски горе во Брисел, може требаше да Не, биде ама покриено со они тоа. со вакво однесување ги потопија сите шанси за некаков договор со Бугарија. Значи, буквално и да имало некаква моментална добра волја од било која страна, они ги уништија сите шанси да се договорат и нешто направат плюс по однос во корист на Македонија по однос на прашањето со Бугарија. Значи, све потопија. Со неумесни изјави, со непознавање на протокол, буквално од неискуство, они веројатно ни ставија вето уште у наредниве 10 години за членство во Европска унија. Види, се направи проблем кај што немаше потреба да се направи. Јас и вчера кажав, ами и сега ќе повторам уште еднаш. Мислам дека не требаше воопшто да се прифати Гордана да оди таму. И посебно изјавата на председателката дека тоа било преку културни настани да се ублажат односите, да се подобрат односите со Бугарија, за мене е исто неприфатливо. Па тогаш и Зеленски, што не отиде кај Путин да гледаат балет, зашто војна да почнат? Да, таа е логиката. Па таа е логиката. Сега, ако така се решавале работиве, нигде во светот ќе немаше војни. Ќе гледавме балети, ќе гледавме опери, за да преку Да, културена... Да, ти кога веќе имаш нарушени до тој степен и сами придонесоа и владата, новата влада зборам, допринесе да се дали е тоа Дополнително намерно, влоша. дали не е намерно, Да. дополнително да се влошат односите помеѓу двете држави, немаше потреба да се оди. Владимир Значи Владов таа вели- драма, балет, што и да беше, немаше потреба да се оди. Не е нешто, не знам, Абе, од добро, круцијално окей, значење. не е од круцијално значење, но беше, да речам, високо профилна оперска представа. И окей, Времето окей, треба да процениш, мечка, окей, времето во кое низ- се одиш. Окей, низ некоја дипломатска, некоја не знам, културна манифестација да се воспостават нормални дипломатски односи. Тоа е окей како иницијатива. За мене не е окей. Проблемот е друг. Проблемот е зошто таа иницијатива Се направи драма. се Не драмата злоупот- не, тамо, не. драма се направи од иницијативата се каква и да било. злоупотребува за да се намести, например, сега еве, Силјановска за да биде она таа што направила некоја афера, заради неја се направила Ете, некаква сега, афера, да. за да се користи во изборите во Бугарија. Ама И Гордана да му тогаш се помогне на Бојко Борисов да стане повторно премиер. не можам да се сложам затоа што тогаш не можам да ја изземам од одговорност Гордана, значи тогаш она дозволила да некој си игра мајтап со неа и да си покрива други своји неспособности или да биде дел од играта за Еве, Бугарија. Дозволила Стефче Јакимовски кажа дека нема. Тогаш она дозволила. И Гостуваше тука на нема Канал 5. оправдување. Јакимовски кажа дека смета дека председателката Силјановска нема политичко искуство. Точно.